Па деца, кога има толку многу чад, мора да има и оган. Мислам дека како што жените од југот и мажите од северот, сите зборуваат за права, наскоро белиот човек ќе се најде во незгода. Но што е она за која зборуваат сите? Оној човек таму вели дека треба да им се помогне на жените кога се качуваат во кочија, да се пренесат преку бари и да им се даде најдоброто место секаде. Мене никој никогаш не ми помогнал да се качам во кочија, ниту ме пренел преку бара, ниту ми го дал најдоброто место некаде. А зарем јас не сум жена? Погледнете ме. Погледнете ја мојата рака. Јас имам орано, имам садено и сум собирала жито и ниту еден маж не може да ме претаса. А зарем јас не сум жена? Јас можам да работам и да изедам исто колку еден маж кога ќе ми се даде и сум носела товар исто така. А зарем јас не сум жена? Јас имам родено многу деца и видов како сите ги продадува како роботи и кога проколнува со гневот на мајка, никој освен Исус не ме слушна. А зарем јас не сум жена? И пак тие зборуваат за она нешто во главата. Како беше? Разум, разум. Така е, душо, разум. И што има врска тоа со правата на жените и со правата на црнците? Ако мојата мала чашка не собира повеќе од пинта, а твојата собира четвртина, зарем нема да е злобно од тебе да не ми дозволиш да ја наполна мојата мала чашка? Оној мал човек во црно, тој вели дека жените не можат да имат исти право со мажите, бидејќи Исус не беше жена. А од каде дојде твојот Исус? Од каде дојде твојот Исус? Од Бога и од една жена. Мажот немаше ништо со него. Од Бога и од една жена. И ако првата жена која создаде Господ беше доволно силна да го сврти светот наопаку, се сама, тогаш сите овие жени заедно би требало да можат да го вратат повторно назад како што беше. Сега кога тие го бараат тоа, подобро за мажите е да ги дозволат. Благодарна сум што ме се слушавте и сега старата сожурнен нема ништо повеќе да каже.